ние имаме еден процес во кој што оваа стратегија за диагностицирање на позитивни пациенти, ставање на нивните контакти во изолација и понатаму пратење. Доколку развијат симптоми, тестирање на тие контакти сега за сега дава добри резултати. Секогаш дека планираме и една малце поинаква стратегија, но не сега, во една малце подоцнежна, покасна фаза на епидемијата, тогаш кога веќе е доволен број на луѓе, население, ќе имаат стекнато имунитет, за да може врз основа на скрининг на имунитетот да се имплементираат и нови мерки, од, например, после летото, односно есента. Вирусот не само кај нас, туку во ниту една земја во светот нема да исчезне. Тој ќе остане, ќе има тука носители на вирусот, ќе има трансмисија и понатаму. Меѓутоа, целта на сите овие мерки кај нас, не само кај нас, во апсолутно секоја земја во светот, е да се спречи трансмисијата во смисла на рестрикција и што помал број на контакти на луѓето кои што може би се во даден момент и несвесни носители на вирусот. Зошто? Заради тоа што со колку повеќе луѓе контактираат заболените или потенцијално заболените, оние несвесни носители на вирусот, и колку почесто ги повторуваат тие контакти во следните денови, толку е поголем бројот на зараза. Ние сега за сега успеваме да одржиме еден коефициент кој што е навистина добар, би рекол, кој што ни дозволи да го амортизираме ударот од број на пациенти во нашите болници, да немаме експоненцијален раст на бројот на пациенти, и сметам дека во таа смисла оваа стратегија што ја имплементираме до сега е навистина добра.